На 12.8.2026 во 15 часот и 38 минути во Одделението за внатрешни работи Пробиштип е пријавено дека на локален пат Пробиштип село Плешенци, Пробиштипско, се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Пежо со пробиштипски регистарски ознаки управувано. На 12.8.2026 во 15 часот и 38 минути во Одделението за внатрешни работи Пробиштип е пријавено дека на локален пат Пробиштип село Плешенци, Пробиштипско, се случила сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Пежо со пробиштипски регистарски ознаки управувано од ПП, 65-годишник од Пробиштип, и патничко возило Шкода Фабија со скопски регистарски ознаки, управувано од 28-годишната ТМ од село Плешенци. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил ММ, сопатник од возилото Шкода, констатирани во клиничка болница Штип. За настанот е известен јавен обвинител, а увид извршила увидна екипа од Одделението за внатрешни работи Пробиштип.